11 лица со физичка и ментална попреченост престојуваат во дневниот центар со посебни потреби во Струмица. Таму секојдневно се дружат, а во последниот период спортуваат, но и стекнуваат одредени работни вештини. Преку Центарот за развој на Југоистокот добија помагала, но и опрема за можна професионална ориентација. Социјализација и интеграција на корисниците во локалната заедница и исто развој на нивните работни способности. Децата изработуваат од гипс сувенири разни, еве, бочијата е исто интересна игра со која што децата се занимаваат, нели, тоа е сет на топки и тука не само што е ова игра и спорт, и се дава можност за овие корисници да ги истакнат своите способности. Освен струмичкиот, опрема за професионална ориентација, психомоторен развој, но и достапност на лицата со попреченост до сите објекти во заедницата, доби и дневниот центар во Гевгелија, Центарот за деца со посебни потреби во Валандово, но и Центарот за поддршка на лицата со интелектуална попреченост Порака во Радовиш, каде корисниците стекнуваат нови работни вештини. Најглавната цел на овој проект е збогатување на секојдневните активности и благосостојба на лицата со посебни потреби во регионот преку воведување, ете, на рекреативни, културни и професионално ориентирани реквизити и опрема за достапност. Мислејќи дека, ете, на тој начин и ќе се зајакне самодовербата кај лицата со посебни потреби, меѓутоа и ќе се зголеми и подобри капацитетот на дневните центри со усвојување на нови вештини за професионална ориентација. Центарот за развој на Југоисточниот плански регион ги опреми дневните центри преку проектот Создавање на услови за поголема социјална инклузија на лицата со посебни потреби во Југоистокот, финансирано од Швајцарската агенција за развој и соработка и Министерството за локална самоуправа, кој обезбедија 2 милиони и 170 илјади денари.